Градоначалникот Чадиев новата 2014 година на велешките пензионери им честиташе со најава дека од јануари, еден ден во неделата, ќе се возат бесплатно со градскиот превоз. Комбинијати автобусите на Панпромет секој вторник од неколку локации ќе ги возат велешките пензионери без надоместок со покажување на пензионерска легитимација. Тој превоз ќе се одвива секој вторник од 8 часот, ќе поваѓа автобусите на Панпромет од Превалец до Малина, ќе запираат на сите постојги, доказот ќе биде со пензионерска легитимација, ќе оди до Малина, потоа повторно назад ќе се враќа автобусот. Тоа значи во 8 и во 9 часот, токму го одбравме пазарен ден, за да можат поефективно да се изврши градскиот превоз и што ги имаат потребите нашите пензионери да ги обават бесплатно во тој со превоз во тој ден од неделата. Чадиев тврди дека компанијата која го врши градскиот превоз има доволно капацитети да ги прими и заинтересираните пензионери, како и редовните корисници на превозот во овој ден од неделата. Тој ден ќе биде резервиран само за пензионерите. Нема да има друг превоз, значи само за пензионерите ќе биде тој ден превозот. Значи така е, од тие 4 часа ќе се одвива превоз исклучително само за пензионерите. Така е договорено. Значи се имаат и други, има повеќе автобуси, други релации, нема и што возат, не разбирате? Значи тоа ќе се одвива во кружен тек, е сообраќајот. Сите ќе бидат задоволени. Значи капацитетите на компанијата се доволни да ги задоволи едните и другите потреби. Чадије вели дека иако ова решение не било планирано, истото е последица на барање на пензионерите кој до него пристигна на последната трибина на владачката партија. Со ова се следи скопскиот пример, каде пензионерите бесплатно се возат со градскиот превоз неколку дена во неделата. Ликовна работилница, работилница за изработка на новогодишни украси, подготовка на вкусна храна, музика, игра. Се во ова беше дел од отворениот ден на Обштинското основно училиште Свети Кирил и Методи, на кој учениците ја покажаа својата креативност и својот талент. Отворениот ден ги предизвика големиот број граѓани да го посетат училиштето. Учениците од 4-то и 5-то одделение во музичкиот кабинет исто така имаат ритмичка игра и имаат новогодишен квиз, кој што е секако од забавен карактер. И сето тоа сакавме да го направиме за среќа и радост на децата по повод новогодишните и божитните празници, да се почувствуваат убаво и весело пред крајот на учебната година и малку да заборават на оние тестови, писмени и така натаму, за да бидат малку посретни во овие денови. Училиштето во минатото организираше најразлични активности по повод новогодишните и божичните празници. Оваа година учениците и персоналот одлучиле да демонстрираат пред присутните се што знаат и умеат. Средствата од продажбата на изработените предмети и храната, училиштето ќе ги потроши за собствени потреби. Сите средства кои што ќе се соберат од продажната изложба, овој пат ќе бидат наменети за потребите на одредени технички средства кои што ни се потребни за во училиштето за подобрување на современата настава. Оваа година решивме да бидеме малку пообемни, како училиште постигнавме огромни резултати минатата и оваа учебна година, неколку пати веќе бевме и светски прваци и решивме овие активности да ги покажеме, да ги слушнат наоколу секаде во нашиот град, па се надеваме пошироко. Мирчевска е максимално задоволна од постигнатите резултати на учениците и се надева на уште поголеми успеси во следната 2014 година. Јавното предпријатие Македонски шуми изврши пошумување со 18.860 садници ченпрес на двете ленти од автопатот од Маджари до Демиркапија. Кон оваа акција се вклучи и подрачното одделение Шумското стопанство Бабоно од Велес. Подружница Бабона, која во склоп на јавното предпријатие, изврши пошумување од делницата на Штип до на платната рампа на Градско на површина од 25 км и изврши пошумување со 6.500 садници. Од Шумско стопанство Бабони информираат дека годинава од Кајнив се набавува и огревни дрва на одложено плаќање, а најавуваат дека оваа акција ќе продолжи во идната 2014 година. Од 2014 година, тоа е од јануари, сите заинтересирани граѓани, тоа е сите физички лица, може да извршат уплата на да купат дрва на одложено плаќање на 6 рати. Така да дрвата ќе со тоа што дрвата ќе ги подигнат кога ќе се изврши доплатат или сукцесивно колку ќе платат толку ќе може да подигнат дрва, тоа го правиме се со цел да излеземе во потребите на самите граѓани на град Велес. Дрва на одложено плаќање годинава има можност да купуваат само здруженијата и синдикатите, а сите заинтересирани физички лица тоа ќе можат да го сторат од јануари 2014 година.
Нов котел кој работи на дрва, пелети и нафта набави јавното предпријатие Паркспорт. Со него на почеток ќе се затоплуваат најнеопходните простори, а во иднина се очекува на овој начин да се затоплува и целиот објект. Започнуваме еден процес кој што во годините кои што следат има една единствена задача, а тоа е затоплување на спортската сала Гемиджи во цело за одигрување на квалитетни првенствени пријателски надпревари од репрезентативен или од било каков карактер. Значи, она што денес се случува, значи започнуваме скромно, започнуваме со котел кој што има намена за затоплување на помошните простори, значи на административните канцеларии, ќе има можност да затоплува салата за гимнастички спортови Партизан, аеробик салата, останати помошни простори кои што се во рамките на јавното предпријатие. Со котелот ќе се затоплуваат и останатите субјекти кои имаат свои простори во спортската сала, доколку за тоа пројават желба, вели директорот на Паркспорт. Тој додаде дека овој систем е надградлив и представува почеток на процесот за решавање на проблемот со целосно затоплување на салата. Досегашните пак котли не биле во употреба, вели Табаков. Чистите се инсталирани во рамките на самата изградба на спортската сала уште во далечната 81-82 година. Истите се направени да функционираат, да работат на јаглен, што значи во овој момент ние побаравме мислење од неколку стручни релевантни фирми. Истите се практично неупотребливи. Најнапред потребна е репарација за доколку би сакале нив да ги ставиме во функција, меѓутоа самото функционирање на јаглен е непрактично, истите се не енергетски, така да во овој момент овие котли навистина заминуваат во историјата. Постоечките цевки кои досега не биле во употреба се тестирани од надлежните лица и заклучено е дека целосниот систем се наоѓа во одлична состојба. Учениците во специјалното училиште Маса Овчарова и оваа година добија новогодишни пакетчиња од градоначалникот на општина Велеслав Чачадиев. Иако беше најавено дека оваа година наместо пакетчиња локалната самоуправа ќе инвестира во инфраструктура и обезбедувањето на услови за отварање нови работни места, сепак градоначалникот Чадиев се одлучи на лицата со попречености во развојот да им додели новогодишни пакетчиња. Јас би сакал заедно со нив да споделам неколку мигови од оно што се вели пречек на новата година, дочек на новата 2014 година, да им посакам многу здравје, да продолжат на овој начин и на учениците тука на посебното училиште, меѓутоа и на наставниот град да продолжат со овој начин на функционирање како и досега, каде што изразувам големо задоволство од начинот како функционира работењето на ова посебно училиште, иако не се под локална самоуправа, меѓутоа се дел од нашата заедница. Новогодишните пакетчиња за лицата со попречености во развојот се голема радост. Учениците кои го посетуваат специјалното училиште Маца Овчарова се пресрекни што и оваа година градоначалникот не ги изостави за новогодишните и божичните празници, вели директорката на училиштето Татјана Ляпова. Во нашето училиште има околу 70 ученици, не само од локалната заедница и од Повардарскиот регион, кои што навистина ќе бидат срекни што им се дарувани овие пакетчиња. Тоа е голема радост за нив, неговата посета, а исто така ја користам оваа прилика да упатам честитки и да посекам срекна нова година на граѓаните на општина Велес. Новогодишните пакетчиња се лична донација на градоначалникот Чадиев. Покрај посетата на специјалното училиште, тој ќе го посети дневниот центар за лица со посебни потреби, каде на корисниците на дневниот центар ќе им подели новогодишни пакетчиња. Основните училишта Блаже Конески од Велес и Рајко Жинзифов од цело Горно Оризари го реализираа проектот за интегрално образование. Тие синоќа во училиштето Блаже Конески преко презентација на македонски и босански народни песни и ора го презентираа меѓусебниот соживот на двете култури. Учениците од Блаже Конески веќе го посетиле училиштето во цело Горно Оризари, каде заеднички го имплементираа проектот за народното творештво. Учениците ги презентираат активностите, значи кои што ги истражува народното творештво, обичаите, народните инструменти, традиционалните јадења, ги објаснуваат носиите, каков бил животот во минатото. Значи, со еден збор го представуваат животот на двата етникума во минатото и денешнината.
Во проектот беа вклучени ученици од 4-то и од 5-то одделение. Целата на овој проект за интегрирано образование е кај учениците да развие свест на соживот и соработка. Покрај презентација на народните ора и песни, беа презентирани и народни носии, како традиционални јадења на двете култури. Носиите се позајмени од Игрорното друштво Керамичар, а има и стари традиционални носи од нивните баби и дедовци. Има една маса со подготвена со специалитети, што е тоа? Тоа е традиционална маса со традиционални јадења, ги приготвија стари нивните баби и мајки, за да можеме денеска да покажеме како некогаш луѓето живееле и како ги подготвувале старите традиционални јадења. Околу 50 деца работеа на овој проект. Според двете основни училишта, дружењето на децата и прикажувањето на двата етникума придонесуваат за сближување на децата и градење на заеднички соживот и по завршувањето на проектот. Форумот на жени и форумот на млади при Обштинската организација на Гром денеска донираше ручек во Црковно-народната кујна. Под мотото да ручаме заедно, членовите на партискиот огранок денеска седнаа на маса заедно со корисниците на услугите на Црковно-народната кујна. Членовите на Гром ќе донираат ручек за социјално загрозените граѓани. И под мотото да ручаме заедно, сите ќе присуствуваме на овој ручек во нивно присуство. Целта на овој хуман гест е и овие ранливи категорија на граѓани да се почувствуваат ова празнична атмосфера. Од партијата велат дека по повод новогодишните и божичните празници спроведуваат уште една хуманитарна акција. Партијата, велат нејзините членови, во центарот на вниманието го става граѓанинот и затоа ќе се обидат во колку е можно повеќе домови да внесат радост и ведрина по повод празниците. Втората хуманитарна акција која организира форумот на жени е посета на домови со социјално загрозени семејства каде што ќе донираме облек. Ќе се посетат и домови каде што ќе има лица со посебни потреби, така што со нашето присуство сакаме да им укажеме грижа и на оваа категорија на граѓани, затоа што нема ништо поубаво да се подари убава насмевка, топол збор, да се внесе љубов и топлина во нивните срца. Од Гром состав дека хуманитарните акции имаат намера да продолжат и во иднина, а со цел да пружат рака на секој граѓанин на кој во одреден момент му е потребна помош. Неосновани се вчерашните изјави на Обштинската организација на СДСМ со единствена цел прибирање на дневно политички поени. Ова стои во писмениот демант на Министерството за здравство, од каде ги отфрлија обвинувањата на СДСМ за лошите услови кои ги добиваат пациентите кои имаат потреба од физиотерапевски третман. Од Министерството го повторија и ставот на директорот Василев, дека наскоро Велешката болница ќе добие комплетно ново и модерно физикално одделение. Истовремено потенцираат дека во Велешката болница во континуитет се инвестира како во инфраструктура и опрема, така и во човечки потенцијал. Во писмената реакција стои дека во изминатиот период здравствениот персонал се зајакнал со голем број лекари, медицински сестри и лаборанти и дадени се поголем број специализации во странство од областа на дигестивната хирургија, гинекологија, анестезија и урологија. Дека изнесените информации на СДСМ се невистинити, тврдат и со статистика дека стотина пациенти редовно на дневна основа добиваат здравствена услуга од областа на физикалната терапија. Во болницата непречено се лекуваат и болнички хоспитализираат пациентите сместени на други две одделенија, што е вообичаена процедура при вршење вакви темелни реконструктивни зафати, велат од ресорното министерство. Сето ова, велат, покажува дека по неколку деценијски застој Велешката болница доби нова современа опрема и значени инвестиции за унапредување на условите и во човечки потенцијал, напоменувајќи дека Министерството за здравство вложило вкупно 55 милиони и 600 илјади денари.